Пред извесно време, значи во кога беше една наелектризирана политичка ситуација во Македонија, кога беше донесен законот за употреба на јазиците и кога беше донесен, односно изгласан договорот од Преспа и потоа беше објавен само со потписот на председателот на Собранието Тала Џафери во Службен весник на Македонија. Во тоа време беше и најавена посетата на грчкиот премиер Ципрас и имаше тендер за набавка на таблите кои што согласно договорот од Преспа требаше да се променат на државните институции, вклучувајќи ги министерствата и владата. Нашиот новинар, идејќи кон работа, значи забележал дека на зградата на Министерството за надворешни работи има нова табла. Всушност на крајот од после ќе дознаете приказната дека не била нова табла, туку биле сменети само буквите. Кога дојде на работа на уредничкиот брифинг утрото, тој рече дека има вест, дека е смената таблата на Министерството за надворешни работи и покрај тоа што има Евотек тендерот за јавни набавки и покрај тоа што има е на сила законот за употреба на јазиците, а таблата според неговите зборови беше само на англиски и на македонски јазик. Направивме сторија, направивме прилог, ја објавивме сторијата на интернет страницата, значи и пред 15-20 минути пред почетокот на вестите добив јавување дека треба да се слушнам со министерот за надворешни работи Димитров. Во неговиот телефонски разговор министерот многу беше коректен, иако грешката од наша страна беше голема, меѓутоа од него дознавме дека таблата воопшто не е сменета и дека Министерството, зградата на Министерството нема нова табла, туку согласно договорот од Преспа и согласно посетата на грчкиот премиер Ципрас, извадени се буквите, само буквите со кои пишуваше Република Македонија. А стоеше на македонски, на англиски, Министерство за надворешни работи. Министерот дури во телефонскиот разговор рече дека ние немаме можност да и не смееме да менуваме табли, бидејќи постапката тендерската се уште не е завршена, а со оглед на тоа и дека има закон кој што само што стапил на сила, мора да биде и тројазична таблата, затоа одлучиле во пресрет на посетата на Ципрас да ги тргнат буквите каде што пишува Република Македонија. Веднаш му се јавив на новинарот, тој и натаму упорно тврдеше дека бил на терен, дека видел дека има нова табла, меѓутоа следниот ден, пред да дојдам на работа, отидов кај зградата на Министерството за надворешни работи и всушност видов дека министерот е во право, дека се гледа просторот каде што се тргнати буквите со кои пишуваше Република Македонија, а стоеше само Министерство за надворешни работи на македонски и англиски јазик. Се извинивме на министерот и тој беше разбирлив, односно свати дека грешката не е намерна и дека е направен само пропуст и недоразбирање со оглед на тоа дека ние контактиравме одговорните, односно пиарот во Министерството за надворешни работи и пиарот на владата, меѓутоа тие како по обичај знае да си ја префрлаат топката и со оглед на тоа дека не ја проверивме информацијата нели од најмалку три извори, основното новинарско правило, на крајот излезе дека објавивме лажна вест, што би се рекло fake news.